враќање се поврати човек во родниот град по многу време и мака. Што оставил еднаш, тој не најде пак. Тој не најде ништо да мрази и сака. И прошета дента по сокаци сам, со надеж за веселба бујна. И прошета дента, а штом падна мрак, тој застана мрачен крај реката струйна. А пееше долу брзотечен бран за нешто што неврат го гони. И човекот сети во душата жал, му дојде да вика и солзи да рони.